купишта харти, време и простор ке заштеди едно сметководствено биро на годишно ниво со укинувањето на сметкопотврдите како придружен документ на фискалната сметка за правдање на трошоците и правото на одбивка, уверува министерката за финансии Нина Ангеловска. Според неа, сметкопотврдите се застарени документи од поранешна Југославија кои треба да се модернизираат и дигитализираат. Со предложената мерка, Ангеловска најави дека ќе се поедностават обврските за даночната администрација и ќе се олесни работата на компаниите. Компаниите ќе може и физичките лица да го остваруваат правата на одбивка со приложување на фискална сметка за трошоци направени за плаќање во готово или со картичка до 6000 денари. Укинувањето на сметкопотврдата сепак нема да значи и ослободување од обврската за докажување на прометот кај даночните обврзници. Со сметкопотврдата се поедноставува постапката, бидејќи сега имаме само еден документ за обработка на податоци, немаме два идентични. Потоа се штеди време, нормално, се штеди простор, бидејќи сите овие документи треба да се чуваат некаде, тоа добро да се складираат во посебни услови, се штеди хартија и навистина ова е постапка што ќе олесни нашата работа многу. Со предлогот за укинување на сметкопотврдите во Законот за ДДВ се предлага и подигнување на прагот од 1 на 2 милиона денари за регистрација на ДДВ обврзници, што според министерката било пофалено од техничката мисија на ММФ.